Објектот Дизни на детската градинка Димче Мирчев започна да штеди електрична енергија. Топла вода одсега ќе се добива преку искористување на сончевата енергија. За таа цел во изминатиот период беа поставени два сончеви колектори, обезбедени со средства од проектот кој претходно беше прифатен од страна на Здружението ОХО. Детската градинка беше добитник на грантот од ОХО во висина од 1000 евра за искористување во некој од енергетските ефикасности. Детската градинка одбра да работи на проект на искористување на енергетската ефикасност и за таа цел во населба Тунел во градинката Дизни постави два сончеви колектори. Истите беа поврзани преку специјални системи до чешмите во санитарните чворови и на тој начин целиот објект го покривме со потребите од топла вода, која што е, како што знаете, неопходна за одржување на хигиенските услови како во објектот, така и на дечињата. На овој начин, велат од градинката, значително ќе се намали потрошувачката на електрична енергија. Раководството останува на планот за што поуспешно искористување на обновливите извори на енергија. Според пресметките од стручните лица кои што беа инволвирани во проектот, предвидувањата се дека околу 20% од вкупната потрошена електрична енергија отпаѓа на електрична енергија која се троши за затоплување на вода за потребите на објектот. На тој начин сметаме дека ќе направиме голем исчекор во заштедата на електричната енергија, а со тоа и во заштитата на животната средина. Впрочем, и програмата која што е обезбедена од Граѓанското здружение ОХО беше поддржана и од Швајцарската агенција за обнова и развој, а секако и од Општина Велес, е програма која што е со одржлив развој, а тоа само по себе значи дека постепено ќе ги продолжуваме активностите и ќе ги продлабочуваме во насока на заштита на животната средина и максимално искористување на расположливите енергетски капацитети. И дечињата од детската градинка во изминатиот период преку еко-проектот се запознаваа за тоа како да ја зачуваат надворешната средина и што значи енергетска ефикасност.